Одлуката дали ќе одиме со антибиотици или ќе одиме со природни, да речам, хербални лекови или или суплементи, во многу зависи од развојот на симптомите и од силината на симптомите, меѓутоа кога веќе правиме уринокултура, тука ќе видиме не само кои бактерии се причинител на и дали се причинител на проблемот, туку и во која концентрација се. Доколку тие се во концентрација од над 100.000, генерално зборувам, единици на милилитар, се препорачува во принцип примена на антибиотска терапија, освен доколку не дискутираме за мали деца, кајремените жени сме особено внимателни, или доколку веќе пациентот не бил изложен на бројни, силни, неколку кратни антибиотски терапии. Во секоја друга ситуација ќе се препорача примена на соодветен антибиотик. Меѓутоа, кога веќе дискутираме за тоа, по новите смерници, прва опција за третман на неконтролиран, на некомплициран цистит се пред се специфични антибиотици за уринарни антибиотици, ние што велиме, и уроантисептици, кои што своето делување го имаат конкретно на оваа позиција. Обштиве антибиотици, цефалоспорини, пеницилини и така натака, генерално се веќе втора линија во терапијата, меѓу другото и за да ја намалиме резистенцијата кон нив, тие и без тоа ни требаат за респираторните инфекции, кои што се први по частота, па втори се уринарните инфекции, и така да би сугерирале почитување на смерниците и примена на специфицирани уроантисептици и уринарни антибиотици.